Добар ден, криптоентузијасти. Денес ќе го направиме последното од трите видеа за кои што разговаравме, а тоа е Market Cipher A и B. И денес ќе направиме пробно тргување со тоа што за промена денес земавме Ethereum како коин за кој што ќе работиме, да пробаме да направиме 10 тргувања, со тоа што значи го имаме овдека табелата резултат, да запишеме на пример што сме добиле, а што сме изгубиле од она што сме го тргувале денес, и на тој начин можеме да видиме колку практичен би бил и како би се користел практично самиот Market Cipher во директно на одреден дел од чартот. Со тоа што нас не е потребен реплей тулот. Значи не знам дали сте гледале 10-тото видео од едукациониот серијал, значи првите 10 видеа, каде што од 10-тото видео ги користиме сите алатки кои што дотогаш ги имавме научено и индикатори, со цел да можеме да направиме пробна тргување. Значи исто ќе го направиме и овде. Еве, значи јас буквално ја намалив скрос, значи да виде линија самиот чарт на Ethereum, со цел да не можеме да видиме точно каде сме, значи да знаеме на пример како би тргувале со оглед на фактот дека ова е веќе завршен чарт. Значи кликаме на оваа реплей алатка и рандом значи сечеме практично еден дел од истата. Затоа што ова е фактички алатката со која што можеме да се придвижуваме напред, како да се придвижуваме низ времето. Повторно, доколку сте огледале предходното видео, каде што тоа го објаснуваме, ќе ви биде јасно уствари каде или како да го користите, но во секој случај нели ќе го направиме тоа постепено. Значи на оваа алатка фактички се движиме по една свеќа напред, на оваа алатка се движи самостојно. Значи ние притискаме плей и гледаме како истата ќе одигра, но нас не е потребно оваа алатка каде што ќе се движиме само по една свеќа напред, со тоа што значи, еве, рандом пресековме, моментално се наоѓаме на $151, камо да се наоѓаме на $151 од Ethereum, верувам дека сите ќе се сложите. Ева вака се, значи ќе оставиме оваа алатка овде и ќе почнеме со тргување. Со тоа што ќе почнеме на помал временски период, на пример на еден ден. Значи, гледате, немаме никакви индикатори, буквално. Сега моментално ќе користиме само Market Cipher, никакви други индикатори, значи само Market Cipher со цел да можеме нели да видиме како истиот делува, со тоа што повторно, значи ќе ве замолам да ги додадете истите линии за кои што разговаравме со цел да биде попрактичен. Значи рековме да додаваме оваа бела цела линија на нулата, потоа додаваме иста таква на 100. Значи на тој начин фактички многу полесно можеме да гледаме каде се наоѓа самите индикатори, каде се наоѓаат 70, каде што овде ќе ставиме испрекината бела линија, потоа ќе ставиме 30, исто така со испрекината бела линија, со тоа што овој индикатор автоматски е подесен линијата да биде на 60 кога е oversold, но знаеме дека од самиот вистински индикатор тоа не е така, значи според економскиот индикатор тоа е на 70 и минус 60 каде што рековме тоа ќе биде она обратна oversold тактика, каде што можеме да гледаме, само да оставиме ова како бела цела линија, со оглед на фактот дека така е постојано на моите видеа, многу е поедноставно за и вас да може да ги гледате истите индикатори. Сега истиот ќе го намалиме, затоа што не ни е потребен толку голем. Значи, ева вака сега. Со оглед на фактот каде се наоѓаме, значи треба да утврдиме според овие индикатори А и Б, дали е добро да се влезе во одреден трейд или не, со тоа што денес ќе користиме long и short позициите, значи не, повторно ќе кажам, нашиот канал никогаш не поддржува значи во случајов leverage, но за да можеме да ви покажеме, ќе користиме long и short позициите со тоа што имаме и stop loss, значи ќе го подесуваме и stop lossот со цел да можеме детално да го направиме ово видео. Значи гледаме дека веќе имало претходно корекција, промена на трендот, корекција, гледаме дека имаме иксови и црвени точки кои што ни покажуваат дека корекцијата ќе продолжи, со тоа што сме добиле локално дно, значи утврдување на промена на трендот и локално дно со оваа мала зелена точка, големата зелена точка за промена на трендот на тоа е фактички бранот на моментум или MACD, со тоа што доколку погледнеме овдека сток RSI се наоѓа на 56, а RSI се наоѓа на 38. Значи малку сме доцна во ова, но со оглед на фактот дека овој бран е детално, значи тотално oversold, значи можеме да само да видиме да речеме како тоа се одвива на неделно ниво, значи
мора да ги следите на секое ниво. Значи мора да ги следите и на дневно, и на неделно, и на часовно ниво, доколку сакате на вистина вашите трговии да бидат успешни, затоа што значи на 4 часа може да биде најболи што е возможно, но доколку тоа не е исто и на неделно ниво, на пример, ќе бидете во голем проблем. Затоа што колку е поголем временскиот период во кој што ги гледаме овие трговии, толку е побитен и појак. Значи, гледате дека веќе оваа корекција е завршена, што ја кажав, и дека веќе почнуваме втора, со тоа што овдека VWAP е заоблен, бранот на моментум се уште нема корекција, како и RSI кој што е на 50. Сега, значи, за да можеме да направиме било какво тргување овдека, треба да видиме, гледате зашто ви го реков тоа. Значи, се уште имаме надолно движење, значи, самиот бран на моментум е во длабока корекција. Значи, мораме да чекаме прво истиот да се заобли, пред да гледате, значи и она што ви го кажав, најчесто ова заоблување настанува на минус 60, значи сега сме пред заоблување. Со тоа што ја дојдовме точката во која што имаме утврдување на обратно движење на бранот заедно со значи VWAP кој што точно е над нулата, сток RSI е на 11, а RSI е на 46, што значи дека имаме солиден момент за движење нагоре, но прво мораме да погледнеме што се случува на еден ден и да видиме дали таму имаме некакви пречки за не. Значи овде како што гледаме се уште неутрално, со тоа што веќе имаме придвижување надолу, но на 4 часа на кратка основа, на пример за почеток, можеме да пробаме една трговија на 4 часа, каде што ќе поставиме мал стоп лос, чисто, значи ова е лонг позиција, со тоа што стоп лосот ќе го поставиме овдека, значи сега вака ќе направиме, да биде под ова, затоа што ова е практично локално дно, значи стоп лосот ќе го поставиме под истото, со цел доколку падне цената да биде запрена овдека и да можеме да видиме дали сакаме да продолжиме или сакаме да завршиме оваа трговија, додека горната граница, значи доколку би требало да определиме, се сеќавате, значи за ова, за жал, ќе мораме да користиме и други индикатори, не можеме само да го користиме Market Cipher, но тоа веќе ви се познати како се користат, така да за вас тоа нема да биде ништо ново. Значи ќе погледнеме што се случува со корекцијата на Фибоначи, значи имаме успешна корекција до 50% овде, затоа и веруваме дека истата може да продолжи нагоре, со тоа што сега треба да го поставиме Фибоначи обратно и да видиме која би била потенцијалната наша мета нагоре. Значи, ова би било обратно, со тоа што првата мета е негде околу 165, односно кореспондира блиску до овој локален врв кој што сме го направиле како корекција горе, со тоа што голема веројатност е дека овдека ќе имаме солидна, значи гледате од овој цел бран надолу, овдека ќе имаме само момент. Значи вака, ова свеќе ќе пружа отпор сигурно, да видиме, значи затоа и првата мета би ни била таму, значи не би ни чекале до горната мета, чисто за да видиме на пример како тоа би прилика би изгледало. Значи мораме да го следиме Market Cipher. Гледате, че Market Cipher нагоре се движи, со тоа што за малку не го активираме нашиот стоп лос, она што ви го далеко сме стоп лосот, но значи на долната граница фактички како формирање на дупло дно. Само момент. Да видиме дали ќе се придвижиме нагоре. Нормално некогаш мораме да почекаме ова да се придвижи и да видиме дали сме ја направиле правилната оценка. Проблемот е што кога се вратиме на дневно ниво, можеме да утврдиме дека имаме промена на трендот и дека поради таа причина може да се случи да се придвижиме обратно, што е голема веројатност. Значи гледате, имаме само што не започнала промена на трендот и VWAP влегува под нулата. Значи ќе доиграме ова исто, значи ова веќе затоа што сме ја ставиле, значи ќе ја завршиме оваа трансакција. Само момент. Значи нели, да бидеме фер, да ја завршиме како што веќе сме планирале. Тоа е она што ви кажувам, гледате оваа ситуација, значи голема веројатност е дека имаме подлабока корекција, со тоа што оваа корекција можеме да измериме, се уште е можно дека сме направиле правилна одлука, но мораме да видиме од Фибоначи корекцијата. Значи гледате, се моментално повторно се вратиме на истото, каде што започнеме, фактички 50%, со тоа што пак ќе кажам, значи нашиот стоп лос е под 61%, односно под ова локално дно, да видиме дали истото ќе ни помогне во оваа ситуација. Гледате.
Значи затоа ви реков, некогаш мора да оставите истата да одигра, затоа што сме поставиле сосема добри темели во однос на овој обид за трговија и мораме да оставиме да видиме дали истата ќе одигра како што очекуваме. Добро, значи се уште ни дава промена на трендот, но се уште немаме ето тој црвен знак кој што беше големиот диамант, оно што го разговаравме, би бил моментот кога би требало да се откажеме од оваа трговија, но гледате, значи се уште се го издржавме овој потек доле, со тоа што зборуваме за 4 часа. Значи не заборавајте дека 4 часа многу полесно се движи нагоре и надолу, значи имаме многу повеќе варирање на цената, со тоа што започнавме на практично 1 декември, а сега сме на 7 декември и се уште сме во истата, значи ова прва и конечно се предвижува во она што го очекуваме. Само да видиме што се случува на еден ден, дали се уште има логика да се продолжи. Значи тоа е поентата што сакам да ви ја кажам. Гледате, значи ние сме утврдили претходно, сега ова е фактички акумулација која што бранот постепено ја движи нагоре, но мораме да чекаме и да видиме како исто да ќе се случи. Значи не добивме корекција, затоа и продолжиме со истата. Ако добивме корекција, ќе не го удреше стоп-лосот. Но со оглед на фактот дека сме многу длабоко, значи овој бран дошол до минус 92. Има логика да се чека затоа што од минус 92, значи гледајте, колку често се случува тоа, скоро никогаш. Значи кога ќе добиеме таков бран, сигурно добиваме корекција барем нагоре во солиден обем. А јас би очекувал оваа корекција да продолжи дури над нулата, со тоа што RSI е се уште на мала вредност од 38, значи он не ни стигнал до 50, затоа имаме солиден простор за движење на оваа трансакција нагоре. VWAP е исто така, значи иако се движи над нулата, значи гледаме дека нема остро паѓање надолу, се уште имаме солидна шанса ова да биде реализирано, само ќе се вратиме на 4 часа да видиме како таму се движи. Значи пак ќе кажам, на 4 часа не се чека волку, да бидеме реални, но ситуацијата е таква што ние фактички ова повеќе би изгледало како трговија на дневно ниво, со оглед на фактот дека таму е оној знак кој што ни покажува дека бранот на моментот треба да се движи нагоре, но гледате, овдека повторно имаме корекција надолу, со тоа што RSI веќе скоро коригираше до самата нула, VWAP е заоблен, единствено бранот на моментум не се движи силно под нулата, но доколку погледнеме на дневно ниво, значи затоа ви реков, мораме постојано да гледаме на едната и на другата страна за да видиме. Значи овдека гледате, повторно сме блиску до корекција, но ќе видиме дали се да ќе се случи со оглед на фактот дека веќе сме влезени во оваа трговија, значи нема истата да ја запреме. Ќе продолжиме до самиот крај со цел да бидеме транспарентни и ќе видиме како истата ќе се одвива. Значи, гледате, се заоблува повторно истата корекција, значи повторно стасуваме до 0,5% и да видиме дали 5%, 0,5%. За жал, овој пат имаме појака корекција надолу, X, каде што фактички би било паметно да излеземе, се додека, значи, не продолжи надолу длабоко. Само да видиме како се тоа е и проблемот. Што најчесто на минус 60 добиваме корекција нагоре, но проблемот е што доколку погледнеме на дневно ниво, јас верувам дека конечно имаме прекршување. Ова е тоа. Значи, поради ова прекршување би било паметно да запреме овде и да го земеме она што ни било практично загуба, со цел да не продолжиме надолу, затоа што гледате, овој бран веќе прави корекција. Така да следен пат ќе влеземе повторно кога оваа корекција ќе биде завршена и ќе почне повторно да се движи нагоре по овој бран. Значи тоа би било паметната одлука да се направи и во оваа ситуација, значи доколку се ногеме, значи точно се ногеме на, сега ќе ви кажам како изгледа во оваа ситуација, значи сме на минус 4,5% и така и ќе завршиме како првата ќе биде минус 4,5%. Значи тоа е она што е прва фактички трговија, со тоа што овдека и ќе завршиме истата, вака, и сега ќе да видиме како ќе продолжи да се движи самиот чарт и според тоа ќе одлучиме дали треба повторно да влеземе или не, со тоа што, значи, вака. Во оваа ситуација мораме да разбереме дека се ногиме на многу длабоко дно во однос на целиот овој чарт. Значи, сите овие работи мораме да ги земеме во предвид, но денеска работиме само на тоа да покажеме како Market Cypher може да ни помогне во однос на ова тргување, со тоа што гледате, на неделно ниво, значи, ова е многу битен фактор што мораме да го погледнеме. Мораме постојано да ги гледаме сите овие индикатори, овие два индикатори на секоја временска рамка. Со тоа што моментално се наоѓаме на неделно ниво каде што овие индикатори се многу посилни и кога ќе добиеме заоблување овдека ќе биде
перфектно време да влеземе во трговија нагоре, во лонг, и затоа сега вака ќе направиме. Значи ќе почекаме за да ја добиеме таа корекција на неделно ниво. Значи чим ќе ја добиеме, ќе размислуваме и за влегување во следната трговија нагоре, затоа што како што рековме најчесто овие корекции се случуваат на минус 60 вредноста. Значи ова е првиот сигнал дека треба да влеземе, сега ќе ви објаснам и зошто. Значи гледајте, прво сток RSI е комплетно oversold. Значи зборуваме за вредност од 4. VWAP само што се придвижува над нулата, имаме заоблување на money flow, како и корекција и локално дно на самиот чарт. Со тоа што ќе мораме да почекаме барем една свеќа за да видиме дали истото ќе биде оформено. Значи следната свеќа, за гледате, значи сега моментално се избрише. Кога ќе биде оформено, тоа ќе ни биде правилниот знак, че мораме ова е следната свеќа. Значи гледате како сега на пример кога ќе погледнеме, следната свеќа е оформена, што значи дека имаме локално дно и имаме промена трендот. Сега ако ќе погледнеме на дневно ниво, ќе видиме дали и таму ни одговара да влеземе во овој трейд. Гледајте, значи иако овдека имаме солидна корекција нагоре на дневно ниво, значи веруваме дека гледате, значи на дневно ниво гледате колку е посилна оваа корекција нагоре, но на неделно ниво само што започнала. Со тоа што овдека би ставиле подлабок, значи колку е поголема рамката во која што сме го нашле овој трейд, толку подлабок ќе биде нашиот стоп лос, затоа што имаме солидна основа за истиот. Ќе го ставиме под претходното дно, што е овде, чисто ќе го обележам за да може да видите. Значи ќе остава малку под ова дно, иако голема е. Значи зборуваме за 22,8% стоп лос, веруваме дека движењето нагоре ќе биде многу поголемо, затоа и ќе го ставиме така. Значи само да видиме на неделно ниво точно како би ни изгледало тоа. Со оглед на фактот дека локалниот врв, значи гледате, ова е целосно завршена корекција, затоа што самиот чарт ни покажал дека од дното сме добиле корекција нагоре, сме ја завршиле со овој промена на тренд. Значи тоа би било, само да видиме како изгледа оваа корекција. Значи корекцијата е завршена на 78,6%, односно 0,786 нивото на Фибоначи, што е и последното ниво, и од овде солидно би очекувале движење на истата нагоре. Со тоа што, значи, оваа корекција е готова, но мораме да видиме која би била нашата цел нагоре, значи да видиме која би била нашата мета. Со тоа не заборавајте, значи 22% стоп лос е голема работа и затоа би требало да имаме соодветна награда за тоа. Значи гледате, иако ова е, значи метата која што очекуваме 540, тоа е првата мета од самата Фибоначи корекција. Значи само ќе го оставиме да видиме како истата ќе се движи и според тоа ќе одлучиме дали е паметно да се продолжи нагоре, че ова би било голем потек доколку истото се случи, но сега за сега нема да избрзуваме, ќе се вратиме на еден ден и ќе гледаме таму како се движи оваа корекција и според тоа ќе одлучиме дали е паметно да се остане во истата. Значи, започнавме, гледате, и самите бендови фактички од сиви, само што не се претвориле во бели, тоа ќе видиме, значи, наскоро, затоа што ова е ретестот, да се надеваме дека ќе биде успешен, и значи, промена во бели, тоа што го кажавме дека на тој начин фактички знаеме дека е во бул тренд, со тоа што, значи, да не забораваме, нема да ризикуваме премногу во нашите трейдање, значи се обидуваме само да ви покажеме како е паметно да се следи, нормално секој за себе одлучува како ќе ризикува со она што го прави, значи не, се уште е рано, нормално, со оглед на фактот дека сме во целосен нагорен тренд, но веќе сме oversold во оваа ситуација. Мораме да видиме што се случува на неделно ниво и да видиме дали е паметно да се продолжи. На неделно ниво само што почнува. Значи голема веројатност дека може на дневно ниво да имаме корекции, но на неделно ниво сме, значи само што почнуваме со тоа и не мораме да брзаме да ја затвориме ова значи трговија која што ја започнавме. Тоа е она што го кажувам, значи морални се корекции, затоа што не може да продолжи само нагоре. Со тоа што оваа ситуација сме во профит, но гледаме дека на пример ќе продолжи да се движи надоле и сме во профит од 15%. Она што ќе го направиме оваа ситуација, затоа што веќе сме нагоре, ќе почекаме оваа корекција да заврши и ќе влеземе повторно. Значи сега ќе излеземе со 15% профит. И тоа 15% профит за 6 јуни до 19 јуни, тоа се некои 13 дена, значи 2 недели 15% профит. Значи да, ова само треба да преместиме на другата страна. Така.
Добро, овде имаме 15% профит. Сега, значи, овие првиве две трговии беа еден од причините поради кои што ви кажа дека не сакам да тргувам на часовно ниво, затоа што е многу брутално, а е многу мал профитот и загубата. Значи, поентата е што кога работите у ситуација на часовно ниво, е многу, како да кажем, значи мора да бидете постојано пред истиот многу брзо се врти, значи самиот тренд. Немате како во оваа ситуација, на пример, солидни корекции нагоре, каде што не мора да се секирате дека ќе имате длабока корекција или слично. Значи, поентата е што овдека, на пример, кога ќе влезете во трговија, значи влегувате и истата трае. И не мора да брзате, имате денови, па и некогаш и недели за да одлучите дали треба да останете или испаднете од истата, затоа и многу повеќе сакам од дневно ниво па нагоре до месечно ниво за разлика од часовно ниво. Значи, еве таа корекција што кажеме. Гледате, точно, значи самиот Market Cypher би ни најави дека имаме локален врв и дека после тоа добиваме корекција. Значи корекцијата се уште не е завршена. Ова би бил можен момент за следна корекција нагоре. Значи само да видиме како гледате, за облување и на VWAP, Money Flow се движи нагоре, како и во оваа ситуација имаме бранот на моментум, кој што само што не добил зелена точка. Значи да видиме што се случува на неделно ниво, да видиме дали се уште паметно да се продолжи оваа ситуација. Да, гледате, значи буквално сме во нагорно движење, дури ќе провериме и месечно чисто да видиме каде се наоѓаме. Значи на месечно ниво добиен сигнал е нешто што може да биде најдобро. Значи во оваа ситуација само што не сме добиле прекршување на трендот на месечно ниво, што ви представува дека може да влезете на лонг и да чекате еден месец во таа трговија, со тоа што ќе се вратиме на еден ден и ќе влеземе таму, а потоа ќе видиме што ќе се случува со оваа трговија. Значи вака, сега моментално сме на 167, значи ќе влеземе овде затоа што само што не се прекршило. Иако многу е попаметно да се чека, да се добие конформација, затоа еве конформацијата. Значи ќе сме влегле веќе малку ќе бевме во профит, но нели да бидеме конзервативни, да го направиме тоа правилно, со оглед на фактот дека значи ова би било полето во кое што би била следната акумулација доколку ја има. Значи гледате. Гледате зошто? Значи претходно ова поле представувало во оваа ситуација отпор, за истото моментално да представува акумулација и верувам дека може да дојде до ритест, но ние ќе оставиме стоп-лосот иако е малку длабоко под ова поле, со цел доколку дојде истото да бие одбиено и да продолжи нагоре. Значи иако стоп-лосот повторно гледате, ние 21%. Значи наградата ќе биде многу поголема со оглед на фактот дека од оваа ситуација можеме да чекаме солидна корекција нагоре. Значи проблемот е во овој Фибоначи што истиот доколку го работиме на неделно ниво значи доколку на неделно ниво чекаме и сме купиле овдека можеме да чекаме и еден месец, но оваа ситуација ќе го избришеме затоа што само не буни, рековме дека ќе правиме по кратки трговии со цел да ви покажеме како да се фатат сите тие корекции нагоре. Значи иако сме oversold, гледаме дека имаме bullish divergence нагоре. Значи 100 RSI заборавете го сега. Но имаме целосно движење на моментум, имаме конечно позитивен money flow и гледајте колку е само нагоре ориентиран самиот VWAP, кој што може да се коригира делумно, но имаме се уште простори, ако се коригира ќе продолжи нагоре. А додека RSI само што ни проби над 50 и гледајте имаме уште од 55 до 70 15 поени во кои што би можеле да чекаме оваа корекција да одигра. Значи тоа и ќе направиме. Значи, овдека ја започнуваме и јас верувам дека може овој врв негде да биде фактички паметно да излеземе, значи да видиме како ќе се движи сето тоа. Значи, гледате, буквално како што рековме, моментално се движи солидно нагоре, со тоа што мораме постојано да гледаме што се случува. Значи, повторно имаме овдека корекција, мораме да видиме што се случува и на неделно ниво, значи никогаш не заборавајте, затоа што корекција на неделно ниво може многу да ни промени во однос на тоа каде се, значи ова беше претходната, ќе оставиме, не е битно. Значи, гледате, се наоѓаме на ова локален топ и имаме знак за промена на тренд. Значи, затоа сега на пример на дневно ниво било паметно да излеземе затоа што имаме знак за промена на тренд на неделно ниво, а овдека веќе имаме oversold на RSI, oversold на stock RSI, промена на momentum wave-от и VWAP се движи надолу. Значи, тоа е тоа. Ќе бидеме конзервативни. Овдека ќе го извадиме нашиот профит. Само момент да точно го определиме каде се наоѓа.
нашиот профит во оваа ситуација е 11,5%. Значи ќе бидеме сосема конзервативни. Значи 100% јас го поставив чисто за да видите дека ова се нивоа кои што многу ретко ќе ги пробие самиот чарт. Значи 11,5%. И овдека направивме солиден профит. Значи гледате, не користиме никакви индикатори, исклучиво market cipher. Тоа што овдека ќе го оставиме на овде. И сега ќе чекаме повторно да се случи корекција, затоа што ќе треба да се случи корекција на неделно ниво оваа ситуација, со оглед на фактот дека сме доста oversold овдека. Значи ќе почекаме корекцијата да се случи на гледате колку, значи точно ја купивме на самиот врв. Значи market cipher точно ви кажува кога треба да продадете, со оглед на фактот дека ви ги покажува овие трендови на промена фактички и многу е лесно да ги следите. Иако сме имале нагоре, значи нема потреба да се лакомиме, секогаш има следна трговија доколку тргуваме нормално. Значи мораме да чекаме корекција. Затоа што станува збор за, гледате, масивен врв, мораме да чекаме корекција пред да продолжиме. Гледате, повторно. Иако ова беше, нели, повторно имавме корекција нагоре, значи она што сакам да ја кажеме, бидете конзервативни доколку не тргувате на долго ниво и почекајте да одиграат овие корекции пред да купите повторно. Сега, на ова е ситуација во која што може би имало некоја вест за која што нели не можеме да знаеме со оглед на фактот дека работиме на рандом дел од чартот. Тоа е најголемен проблем, што гледате, значи има некоја вест што се уште го држи нагоре целиот чарт и на пример, сега, иако доста промашивме од сето тоа, и на 4 часа е комплетно oversold, но не можеме да знаеме и затоа пак ќе кажам, значи во овие ситуации нема потреба брзање, секогаш ќе има следен момент за влез доколку тргувате, доколку сте како нас финансиери, вие би купиле оваа ситуација овде и вие би чувале, например, ова би било одлично за вас. Но, мораме да почекаме на корекција, значи нема логика да се влегува во ризични, иако истиот тренд продолжува нагоре, значи сме длабоко, гледате оваа корекција, од минус 72, гледате колку е голема корекција, значи мораме да почекаме барем некој сигнал, но за жал тоа не се случува. Гледате, значи на месечно ниво верувам дека сме, тоа е проблемот. Што на месечно ниво сме ја добиле оваа точка, ова промена на трендот и тоа е многу силен индикатор, сите во оваа ситуација би купиле, само да видам како моментално значи на дневно ниво е одлична корекцијата во која што можеме да влеземе. Гледате, виоп само што се движи нагоре, money flow е доста позитивно, сток RSI само што се заоблил, иако RSI е малку висок, значи имаме моментум wave кој што само што повторно станал значи позитивен, со тоа што сега ќе влеземе, верувам дека ова може и да биде краток трейд, значи ќе поставиме, само да видам каде би било паметно, доколку ова е локален хай, би го поставиле стоп лосот под истиот, значи затоа што би било доволно за истиот да не биде активиран, негде 19%, со тоа што, значи, само да видам како отприлика изгледаат овде, ова би бил исто така локален хай кој што може да представува проблем и исто така и овој кој што сигурно ќе представува пречка, но затоа мораме да видиме дали цената ќе се придвижи до таму. Значи би ставиле овдека за почеток, па ќе видиме како самиот бран ќе ни покаже дали треба да престанеме. Значи иако имаме блага корекција, тоа е тој лажен знак. Гледате, значи оваа ситуација на пример изгубивме затоа што буквално ни покажа корекција нагоре и истата продолжи надолу. Тоа е тоа, значи еден од изизите кога бркате врвови, се разбираме. И имаме подлабока корекција, она прекршување овдека, со тоа што во оваа ситуација можеби е паметно да, значи ова беше минус 19%, минус 19, и ова е моја грешка, затоа што го бркав самиот врв, што е нешто од работите кои што постојано кажам да не се прават, но нели, така учат децата, верувајте ми, тоа е една од работите кои што ќе ги научите во самото тргување. Значи, во оваа ситуација имаме солиден момент за корекција. Сега ќе ви кажам и зошто. Значи, гледайте, имаме придвижување на VWAP надолу, имаме заоблување на самиот бран на моментум и имаме прекршување на RSI надолу од 70 oversold и сток RSI од oversold completely на 100%. Сега, затоа што ја прекршивме оваа претходна линија, значи би било паметно да го добиеме овој знак на прекршување прво, значи она е тоа што рековме дека нема да бркаме. Значи во моментот кога ќе добиеме дека овој негативен тренд, значи во оваа ситуација би било паметно на овој ретест да направиме краток шорт во кој што ќе можеме да
само да видиме дали е тоа добро и на дневно ниво, значи мораме и на дневно ниво да видиме, затоа што најчесто овие трейдови ни се направени на дневно ниво. Проблемот е на дневно ниво ни покажува дека треба да влеземе во лонг. Гледате, значи тоа е оние контрадикторни знаци кои што мора, значи, да одлучите, нели? Тоа е делот со ризикот. Значи имаме заоблување на самиот бран на моментум, а ова е длабоко, гледате, значи која голема корекција сме имале. Значи ќе продолжиме на дневно ниво да видиме на дневно ниво, например, за жал ни покажува дека треба да влеземе во лонг позиција, иако се наоѓаме под брановите, значи овие 4MAs, само дека не се 4, него се многу повеќе нормално, изгледа како да треба да влеземе во лонг позиција, само да видиме што се случува на неделно ниво и да одлучиме дали е паметно да се направи тоа. Проблемот е што на неделно ниво, например, па е обратно. Имаме обратна ситуација. Вака сега. Значи, очигледно било паметно да се влезе во лонг, но, како што реков, нема потреба од брзање, значи ќе продолжиме да чекаме додека не видиме дека на вистина имаме шанси за... ова е веќе тоа што го гледаме, значи имаме солидна шанса за корекција, затоа што базичната и сигналната линија се разречени, VWAP е нагоре и се движи во горна линија, така да во оваа ситуација ќе влеземе во лонг позиција, иако на неделно ниво се уште сме во корекција, истата се заоблува. Но тоа прво ни го покажува самиот дневен чарт, па потоа истото ќе се случи и овде, во текот на самиот трейд, со тоа што, значи, повторно, стоп лосот ќе го ставиме под, овде, значи 17% под самото дно на овој бран. Ќе ставиме 18 точно, вака, и сега, например, ќе видиме дали сме одиграле точно, не, нормално, тоа е тоа што на неделно ниво се уште сме во корекција надолу, но нели, како што реков, значи нема потреба од... Тоа е посебно кога тргувате, значи тоа е реалност. Значи може да добиете и плусови и минуси, тоа е конкретната реалност и затоа ова е вежба, за да можам да ви покажам како изгледа самото тргување. Значи минус 18% и продолжуваме понатаму. Сега за сега сме малку во минус, но не, останува да видиме како ќе се покаже овој индикатори понатаму. Значи се уште чекаме на подлабока корекција. Ова е тоа што имаме, гледате, една корекција и ова е веќе втора корекција, со тоа што истата на неделно ниво ќе ни даде многу посолиден знак дека, гледате, значи до каде дошла самата корекција. Значи на неделно ниво ќе ни даде многу појак знак дека треба да влеземе во лонг, кога истата конечно ќе се коригира нагоре. Значи затоа и мораме да почекаме. Овие се тие големи корекции кои се случуваат, посебно кога се наоѓаме на дното на самиот маркет. Ова би било веќе време кога треба да гледаме дали е паметно да се влезе во корекција нагоре, но мораме да почекаме барем самиот бран на моментум да ни покаже придвижување на истиот нагоре. Само момент. Се уште немаме таква потврда. Рековме дека нема да брзаме. Значи во оваа ситуација веќе сме пред правење на корекција нагоре во секој сегмент, со тоа што, значи, доколку би поставиле на неделно ниво, ќе играме малку на поголемо ниво, со тоа што овој стоп лос повторно би било паметно да биде под ова локално дно, но нели, сега мораме да видиме на дневно ниво каде би било паметно да го поставиме, затоа што на неделно ниво е премногу длабоко, станува збор за 35%. Тоа е проблемот, што тоа е единственото ниво кое што ни е логично во ситуација под овој локално дно, но имаме солидни знаци дека ќе се движи нагоре сето ова, останува да видиме дали сме во право. Да, значи сега ќе видиме. Добро, значи треба да пробие, тоа е тоа што го чекаме, со тоа што ова пробивање ни покажува дека прави нови higher highs. Само момент. Значи би чекале да стигне до овој локален врв со цел да испаднеме од овој трейд. Значи иако сме во корекција, би било паметно да излеземе. Само да видиме дали ќе продолжи истиот тренд нагоре, со оглед на фактот дека само неколку свеќи ни покажуваат корекција. Да, но овој пат веќе се е oversold и е паметно да излеземе додека се уште сме во добар профит. Значи гледате, веќе се движи надолу. Имаме локални топови 4 до сега утврдени и промена на трендот надолу, VWAP е надолу, значи да, паметно е да се излезе од овој трейд овде во моментов. Значи, вака ќе го поставиме на оваа свеќа, тоа е 20%. Значи, само да го вратиме овдека за да го направиме дека е успешен. Значи да запишеме плюс 20%.
Добро, се движиме за следниот, да видиме што ќе се случува сега. Значи, ова беше успешен трейд. Да видиме што понатаму. Значи, чекаме да се заврши целата корекција. Да видиме што се случува на неделно ниво и зошто имавме толкова корекција. Значи, на неделно ниво гледаме слабење на трендот, со оглед на фактот дека има заоблување како на VWAP, така на самиот. Океј, да видиме што се случува повторно. Имаме поголема корекција нагоре. Да, но се уште немаме, гледате, тоа е проблем, што имаме повторно промена на трендот. Гледате, како се заоблуваат повторно сите индикатори надолу. Значи, мораме да ги фаќаме овие корекции. Значи, тоа е најефикасниот и безризичниот момент, кога ги фаќаме овие корекции каде што имаме се што ни покажува нагоре. Во оваа ситуација, например, гледаме дека се ни покажува нагоре, но мораме да видиме што ќе ни покаже дневниот чарт. Да, значи дневниот чарт исто така, гледате, значи на два чарта и овдека се ни покажува нагоре, и на неделно ниво се ни покажува нагоре, така да веруваме дека е време за breakout над ова поле кое што го имаме овде и ќе ставиме long. Значи, не заборавајте дека не користиме никакви други индикатори. Гледате, дури многу ретко користам Fibonacci за да видам дали имаме солидна корекција. Со тоа што овде ќе го ставиме стоп лосот под овие два топа, значи тоа е 22%, што е отприлика нивото на ризик кое што досега го користевме. Да видиме дали сме право. Значи, да, се уште овој бран, тоа е уствари малку проблем сега во моментот, да видиме што се случува на неделно ниво и дали има логика да се продолжи со овој трейд. Се уште има силни знаци дека се движи нагоре, но мораме на дневно ниво да видиме дали исто да ќе продолжи, затоа што на дневно ниво гледате што се случува. Значи имаме промена на трендот надолу заедно со VWAP и со двата други индикатори, Stock RSI и RSI. И доколку продолжиме, голема веројатност е дека може да, но проблемот што гледате, значи веќе добивме целосна корекција, значи овој стоп лос сосема не задржа и добивме повторна корекција нагоре на целиот бран. Значи затоа и останавме во значи имаме пробив, ритест и да видиме дали овој ритест е успешен ритест, што значи дека можеме да останеме во овој трейд. Сега проблемот е што повторно се наоѓаме на имаме bearish divergence и имаме локален топ. Да видиме што се случува на неделно ниво и дали имаме на неделно ниво се уште е супер, затоа што имаме раздалечени базична и сигнална линија, Stock RSI е висок, но RSI има се уште барем уште 8 поени за нагоре, VWAP е нагоре, значи можеме барем уште некој време да останеме во овој трейд, да видиме дали ќе имаме се уште придвижување на цената нагоре, иако овдека имаме, гледате, значи се уште се држиме во ова нагорна, практично, нагорно движење на бранот, значи повторно ќе добиеме корекција наскоро за движење нагоре, VWAP е нагоре, значи можеме слободно да останеме во овој трейд барем за сега. Сега ова е веќе корекција која што ни покажува дека можеби е паметно. Само да видиме што се случува на момент. Не знам зашто вака. Момент. Да видиме што имаме овде. Значи гледате, веќе почнува да се движи надоле, ова bearish divergence е се појака и се ни покажува дека се движиме надолу. Да видиме што се случува на неделно ниво, може и таму да имаме знаци за придвижување надолу, но за жал таму се уште немаме знаци за придвижување надолу. Така да во оваа ситуација, кога веќе неделно ниво ни покажува дека е сосема силно, може би е паметно да видиме, значи затоа што гледате, повторно добиваме сега оваа ситуација, значи ова ниво добива неколку ритеста и затоа се уште се наоѓаме овде. Значи, проблемот е што, кога веќе се наоѓаме над ова целосно ниво, кое што претходно била акумулација, и ова ниво кое што е претходен локален топ, истото е успешно ретестирано. Нема логика да прекинеме со овој трейд се додека на неделно ниво не ни покаже, затоа што веќе се наоѓаме на сигурна зона, многу над нашиот стоп лос и во на неделно ниво веќе ни покажува дека имаме момент за корекција каде што имаме обратно движење на моментум бранот, на VWAP, како и на Stock RSI кој што е oversold, RSI е над 50, не е толку oversold, но да видиме само момент на дневно ниво, дали веќе време да излеземе, со оглед на фактот дека само што добивме нагорна корекција, значи можеме барем оваа нагорна корекција да издржиме. Не, ова би било ке паметно да излеземе, затоа што ја верувам дека на неделно ниво се повеќе, се посилна станува корекција надолу, гледате, да. Значи се посилна станува корекција и нема да ризикуваме. Значи поентата е да останеме во профит и овој профит кој што сме го оствариле до овој момент, а тоа е 8,5%,
ќе го задржиме со цел да не го изгубиме и тоа и да треба да останеме повторно во минуси со овој трейд. Сега да видиме што се случува понатаму, значи ќе го завршиме овој трейд овде и ќе видиме дали сме биле во право. Да, значи гледате, сме биле во право, имаме подлабока корекција, ќе чекаме истата да се потврди нагоре пред да продолжиме повторна корекција, со тоа што мораме да видиме дали истото е потврдено и на неделно ниво. За жал на неделно ниво се уште имаме показатели за длабока корекција и ќе продолжиме еве во овој момент кога има повторно прекашување нагоре, можеме да очекуваме дека е паметно да се влезе повторно, но ќе почекаме барем една свеќа за истото да биде потврдено. Само момент. Значи кога оваа свеќа ќе биде завршена, односно кога оваа неделна свеќа ќе биде завршена, значи во оваа ситуација кога неделната свеќа е завршена, имаме потврда за движење нагоре, VWAP, бранот на моментум, RSI не е толку oversold, сток RSI е малку oversold, но да видиме дали на дневно ниво имаме солиден момент за влез. На дневно ниво за жал ни покажува корекција надолу, со тоа што ќе почекаме оваа корекција да заврши и да ни даде позитивен знак за да влеземе и понатаму нагоре. Значи ова е првиот момент кога на дневно ниво имаме солиден момент за корекција, значи ни покажа корекција на бранот на моментум, на VWAP, како и на сток RSI и RSI. Значи потврда за корекцијата дека се уште се движи нагоре. Да, само да видиме што се случува на неделно ниво и да видиме дали е паметно да се влезе во моментов. Да, значи гледате, на неделно ниво се е нагоре, на дневно ниво се е нагоре, значи може да влеземе во овој трейд. Само момент, ќе ставиме лонг позиција, се уште сме на истото ниво, како што можеме да видиме, со тоа и можеме да го користиме овој стоп лос во оваа ситуација, значи под ова ниво, затоа што ова е практично врвот на оваа акумулациона зона, чисто да ви покажам што точно зборувам. Значи гледате, овдека е врвот на акумулационата зона, ова се ретестови на самата зона, ние ставаме негде на дното на оваа поле на акумулација, тоа се некои 13%, со тоа што очекуваме солиден баунс нагоре, затоа што веќе имаме неколку успешни ретестови на ова ниво, на овој локален топ, и јас верувам дека ќе имаме солидна корекција нагоре, да видиме дали сме право. Да, значи гледате, точно ни покажува, со тоа што значи во оваа ситуација нема да ризикуваме премногу. Кога ќе добиеме корекција, значи гледате што се случи. Ова е едно од најуспешните што сме ги направиле до сега. Значи се уште не сме добиле солидна корекција за да излеземе, затоа и ќе продолжиме во овој бран. Во овој момент е паметно да излеземе со цел да не изгубиме повеќе, затоа што веќе оваа корекција е завршена и ќе имаме корекција надолу. Значи 35%, ќе ги запишеме како позитивни. 35. Значи затоа и реков, тргувањето само по себе нуди ризици за надоле и за нагоре. За разлика од тоа DCA скоро и да не нуди ваков тип на ризици, но нели, ќе продолжиме, чисто сакам да ви покажам дека замислете кога го користите како алатка за инвестирање е многу поефикасна со оглед на фактот дека станува збор за многу поголеми временски периоди кои што како такви се многу по лесни за анализирање. Значи имате време, не морате да брзате. Значи гледате, се уште се движиме нагоре, но како што рековме, нема да бркаме, нема да ризикуваме на тој начин, да видиме што се случува на неделно ниво. Значи на неделно ниво сме скоро па комплетно oversold, затоа и ќе почекаме на корекција пред да продолжиме нагоре, дури и да продолжи. Значи поентата на тргувањето не е да ги бркате врвовите, поентата на тргувањето е да купувате на корекции. Затоа е паметно да се почека со оглед на фактот дека сме длабоко високо на овој чарт. Значи ова е таа корекција која што рековме дека ќе се случи. Моментално може да видите на бранот на моментум, заедно со останатите индикатори ни покажува дека ќе имаме надолно движење на цената, што е уствари тестирање на овој локален топ, но како што гледам, истиот тест е успешен. Само да видиме дали ќе Тоа е и проблемот, што мораме да добиеме длабока корекција за да можеме да влеземе. Ова е тоа што го кажувам. Гледате, секогаш ќе имаме длабока корекција, верувајте ми, самиот чарт ќе ви покаже. Само мораме да видиме кога таа корекција ќе биде успешно заовлена нагоре, за да можеме да влеземе во следниот бран. Значи на неделно ниво е најдобро тоа да се следи, затоа што станува збор за големи движења. Значи ние движиме фактички по една недела со секоја свеќа. Значи во моментот кога ќе добиеме корекција нагоре, ќе измериме само Фибоначи, не користиме никакви други индикатори. Значи мораме прво да добиеме успешна корекција. Значи дека мораме барем следната свеќа да се задржи оваа зелена точка. Значи во оваа ситуација веќе имаме успешна корекција, да видиме само Фибоначи дали ни е успешен. Сега момент да го подесиме правилно. Добро.
и ова е на ова локално. Значи сме имале корекција до 38,2, што е солидна корекција за ваков тип на бран, кој што дури покажува дека е многу силен со оглед на фактот дека само коригирал до 38,2, значи дека има многу јака сила за придвижување нагоре, но мораме да провериме на еден ден дали е паметно да се влезе. Да, значи на еден ден исто имаме знаци кои што ни покажуваат дека од овој момент ќе биде солидно да се влезе. Значи овдека ќе поставиме повторно лонг позиција, со тоа што овој лонг ќе го ставиме под предходните две дна, тоа е 21% повторно. Значи истиот момент на ризик кој што го преземаме скоро во сите трейдови до сега, тоа се 20% како стоп лос и да видиме дали ќе бидеме успешни. Јас верувам дека ќе бидеме солидно успешни. Значи гледате се уште, добро, само да видиме дали ќе биде потврдено. Да. За жал, но се уште сме далеко од стоп лосот, така да можеме да продолжиме и понатаму, да видиме дали сме на неделно ниво, се уште во позитивен тренд. Да, сме, што значи дека можеме да останеме. Се уште имаме простор овој бранд да се придвижи нагоре, со оглед на фактот дека на неделно ниво се уште сме. Значи гледате, се уште го ретестира ова ниво, што е сосема нормално, а на дневно ниво сме во тоа е моментот што го кажувам. Значи гледате, добивме комплетна корекција која што сега ќе се одрази и на неделно ниво. Значи овдека дополнително ќе се придвижи нагоре, а гледаме дека на неделно ниво имаме солиден простор за движење нагоре во оваа алатка, затоа и во истата ќе продолжиме се додека не добиеме следна корекција овде. Јас мислам дека овдека е паметно да излеземе од овој трейд, со цел да не ризикуваме премногу. Значи во оваа ситуација добивме некој, само да видиме точно, значи 19,5%. Значи, иако ова може да се одрази уште повеќе нагоре, само да видиме што се случува на неделно ниво и ќе одлучиме дали треба да ризикуваме уште малку, па можеме да ризикуваме со оглед на фактот дека гледајте колку е се нагоре, можеби е паметно да ризикуваме уште малку. Значи, се додека не биде потврден овој надолен тренд, можеме да ризикуваме уште малку, дори да изгубиме дел од нашиот профит. Значи, сме во, затоа и велам дека е паметно да ризикуваме. Значи, гледате, овие локални корекции горе некогаш може да се одразат со многу поголем профит од она што гледате. Значи, повторно имаме вршење придвижување на цената нагоре, но затоа што веќе имаме неколку пати потврдување на овој пат, добро е да се заврши овој трейд овдека. Значи, направиме 24,5%. Значи да не се лакомиме, како што рековме, паметно е да не избрзуваме во овие ситуации, многу е подобро да ги ловиме корекциите. Затоа ќе почекаме на следна корекција и овдека ќе завршиме овој трейд. Значи, без разлика, дури да се придвижи нагоре, тоа воопште не е битно, чекаме корекција пред да влеземе повторно, значи тоа е поентата на користење на овие индикатори. Ова е тоа. Чекаме корекција. Кога оваа корекција ќе биде реално, ова е таа корекција која што ни беше потребна, да видиме дали на неделно ниво се уште имаме. Само да видиме. Да, се уште имаме солидно движење на цената нагоре, но сме скоро па оверсол, така да можеби е паметно да почекаме на голема корекција овде, која што сигурно ќе се случи наскоро. Гледате, тоа е таа корекција. Значи сигурно ќе имаме корекција надолу, која што кога ќе заврши, ќе биде паметно да се влезе за уште еден голем трейд. Проблемот е што овдека ни покажува обратно, дека се уште има сила овој бран. Не, се издајте продолжи корекцијата надолу, затоа реков, нема потреба брзање. Значи станува збор за тргување. Тоа е проблемот во оваа ситуација кога не можеш да бидеш сигурен, иако е оверсолд, значи нема логика да се влегува во оваа ситуација. Мораме да чекаме на корекција. Значи, како што реков и секогаш, тргувањето и бркање на врвови доколку не сте финансиер и доколку не сте инвеститор, е паметно секогаш да чекате на корекција, затоа што бркање на врвови може буквално да ве доведе од овде, од 1300 до 300. Значи, верувајте ми, тоа може да биде корекција во која што вие ќе бидете во голема загуба, затоа доколку тргувате, секогаш чекајте солидна корекција. Значи, без корекција нема логика да влегувате, затоа што колку и да оди нагоре цената, може да изгубите многу повеќе од колку што може да добиете. Затоа што овој врв не знаете дали е конечниот врв или е... Тоа е и проблемот, што веќе сме во длабок булран и сега овдека веќе што и да купите е одлична ситуација. Овдека да видиме, ја мислам дека ќе имаме корекција нагоре, само да видиме дали тоа ќе се потврди. Не, се уште не е направена. Значи, на следниот момент кога ќе добиеме зелена точка, во оваа ситуација можеме веќе да гледаме, со оглед на фактот дека само што не е направена оваа зелена точка. Само момент.
Со тоа што можеме да видиме во оваа ситуација, значи како што рековме, ова е комплетниот резултат, значи од сите оние кои што сме ги направиле до сега, 165,5% сме биле во плюс, 47,5% сме биле во минус, односно на крајот од целата оваа вежба сме 124% во плюс. Со тоа што не заборавајте, нели, овдека јас се направив самата грешка да бркам врв, значи тоа беше она што постојано ја кажувам да не го правите, гледајте. Тоа се случува кога бркате локални врвови, затоа би ви препорачал, значи, да се водите од она што до сега го учевме, нормално користите и останатите индикатори, ова беше само вежба во која што сакам да ви покажам дека Market Cypher како таков е многу позитивна алатка и може многу лесно самата по себе без останатите алатки да ви покаже колку добро може да ги следите трендовите на самиот пазар, посебно кога станува збор за макро ниво. На микро ниво исто така е добар, како што е например 4-1 час, но мора да бидете многу пофлексибилни и мора да бидете многу побрзи во вадењето профит и слично. И како што ја кажав и досега, значи јас не сум, значи стварно не сакам шортс, едноставно leverage trading мене ако ме прашувате е многу лош момент, затоа би ви препорачал уште еднаш. Бидете паметни, јас не можам да ви кажам што да бидете на пазар, што да правите, но финансирање и инвестирање на пазарот е многу полесно и многу помалку нервоза има во сето тоа и од друга страна, значи станува збор за фиксен профит. Во кој што таквиот профит е само следење на циклусите од апсолутно дно до апсолутен врв. И станува збор за огромни профити во кој што, например, ова беше претходниот профит, максимално ниво на кое што достигне, да речеме, оприлика Ethereum. И сега само чисто да ви покажам да видите која е разликата кога едноставно купувате на дното и продавате на врвот, за разлика од бркање на овие трейдови нагоре и надолу. Значи, иако доколку сте професионален трейдер и тоа го правите постојано, може да бидете во многу поголем профит, да, но затоа што не сте, само момент, погрешна алатка, затоа што не сте, секогаш е подобро да бидете инвеститор, а сега ќе ви покажам и зошто. Значи, еве колку би биле во профит, 4700% доколку би утврдиле дно и купиле и би утврдиле топ и продале. За разлика од овие, само момент, 124% кои што ги направивме за целиот овој булран. Значи, она што го кажам, нормално, ова беше само вежба, значи ја верувам дека трговците ќе направат многу повеќе, но во оваа ситуација е неспоредливо кога сте утврдиле каде е дното и сте направиле DCA и сте купувале за целиот овој пат нагоре, сте утврдиле дека ова е врв и сте продале, ќе направите огромен профит без при тоа да треба да следите постојано чартови, да мислите дали ќе падне, дали ќе порасне. Значи, тоа е она што постојано ви кажувам дека самиот DCA ви нуди шанса да не се нервирате, да не брзате, а да направите солиден профит. Значи, затоа нормално останува на вас, ние не можеме да ви кажеме што да правите, но е паметно да го земете барем во обзир таквиот тип на инвестирање на пазарот. Уште еднаш се надам дека ова ви разјасни начинот на кој што треба да го користите самиот Market Cypher, ви разјасни како исто да го користите во различни временски зони. Постојано го користим и самите ние, но верувам дека сега многу појасно и полесно ќе ги знаете самите знаци она што се случува во самите индикатори во оваа ситуација Market Cypher А и Б. И се надевам дека ви се допадна ваквиот тип на вежба, одамна не сме направиле, каде што правиме пробни тргувања со цел да видиме каков би бил исходот на користење на индикаторите и сето она што досега сме го разговарале на самиот канал. И ако мене ме прашувате, иако имавме да речем 3 од 10 негативни тргувања, јас верувам дека бевме во солиден профит и верувам дека сето она што работиме на каналот да вистина вродува со плод, како што може да видите, техничката анализа е многу повеќе од гледање свекички или боенка на TradingView. Ви благодарам уште еднаш, се надевам дека ви се допадна овој материјал, доколку секаков тип на поддршка е добре дојден. Овдека сме да одговориме на сите ваши прашања. Лайк, шер, слободно. И како што рековме и досега, се уште ја водиме оваа акција Македонец за Македонец, со тоа што отворено досега немаме собрано никакви донации, на крајот од денот ние како тим ќе донираме на самата фамилија во секој случај и нормално сето она што ќе го собереме од вас, доколку собереме нешто исто така ќе биде донирано, но само сакам да ви кажам дека ние се трудиме и пак ќе кажам, ние не ви бараме донации, но оние луѓе кои што ни пратија пораки дека сакаат да донираат, дека сакаат да помогнат на каналот, ние го правиме тоа добротворно за останати македонци, не за нас, нас помош не е потребна, повторно ќе кажам,
но повторно разбирам, значи станува збор за Македонија, моментално ситуацијата е многу лоша. Поентата е, доколку ова биде неуспешна акција, ние ќе ја покриеме истата и ќе донираме на самото семејство, но понатаму ќе мораме да се откажеме од оваа иницијатива со оглед на фактот дека на македонците сами по себе има многу потребна помош. Јас верувам дека донирањето во оваа ситуација кога сите сме во оваа, да речем, лош период пред оваа зима која што се најавува дека ќе биде многу лоша, може да биде на некој начин фатално за многумина. Затоа и пак ќе кажам, значи ние ќе доведеме оваа акција до крај, до крајот на овој месец и ние како тим ќе донираме на оваа фамилија на која што веќе ветивме дека ќе собереме помош преку нашата работа, но доколку видиме дека нема интерес за донирање, нормално ќе ја запреме оваа иницијатива овде, затоа што не можеме да ветиме на одредено лице или фамилија дека ќе помогнеме, доколку нашата заедница не е спремна тоа да го направи. Повторно, не е ова критика, нормално, ова беше само наша иницијатива, обид да видиме дали можеме да направиме нешто повеќе за македонците во Македонија, но за сега, за жал, тоа не можеме да го направиме изгледа и овдека сакам да го завршам ова видео, се надевам дека ви се допадна уште еднаш, се гледаме на следното видео на каналот на Криптогамиџи.